Вандали им ги уништуваат автомобилите на струмичани. Се кршат ретровизори, се бушат гуми на сите автомобили во една улица. Според последните реакции на граѓаните, такви случаи се регистрирани на улицата 5 Ноември и Крушевска Република, а претходно и во неколку други улици. Со месеци трае агонијата на граѓаните кои стравуваат дека автомобилите можат да им бидат следни на мета. Имаше некаде недела седум автомобили. Тука на комшијата гума, скапана, со нож и ретровизор. Исто на комшијата гумата му беше скапана, со нож, ретровизор. И надолу имаше седум-осум коли. И во кој се сомневаат дека тоа? Не знам тоа во кој сомнева, треба полицијата да си гледа работата, пошто на тај реон тука полицаец не може, може да 20 години не сум видел јас. Од нек ни беа кажале, не, огледалата ли им скршиле, шо, да, не знам на друго, не сум чула, јас дома седам. Од струмичката полиција го потврдија настанот. Известуваат дека во текот на октомври и ноември се пријавени кривични дела оштетување на туѓи предмети, во кои граѓаните реагирале дека им се искршени ретровизорите и уништени гумите на возилата. Сторителите сѐ уште не се пронајдени. Се работело на расчистување на случаите и настаните. Според очевидци, вандализмот е дело на тинејџери кои во текот на ноќта одбирале една улица и ги уништувале сите автомобили кои не се во затворени гаражи.